Во 30 скопски угостителски објекти граѓаните ќе можат да си дозволат поголемо количество на вино, пиво и останат алкохол, а грижата за нивно безбедно враќање дома ќе ја добијат од градската власт со ваучери од 100 денари за такси. Но за да се добие ваучер, пред да седнете во мејана, потребно е претходно да се нарача преку специјализираната алатка restorani.mk. Дел од граѓаните кои ги анкетиравме со поделени мислења. За едни крајно непотребна, а за други и не така лоша идеја за безбедност во сообраќајот. Ако си почнат младите да си пијат, нема ништо да го сопре. Дали ваучер, дали не, нема ништо да ги стимулира, мислам дека. За тоа не сум, да, умерено пиење. Најдобро да не управуваат со возило. Според мене лошо. Безбедно се стимулира, ама и пиење алкохол не е толку страшно, зашто да е страшно тоа? Ја мислам дека не е, со тоа некои ќе ги поттикнат да пијат. Сепак на социјалните мрежи ври од коментари, главно ја исмеваат мерката. Ако Грујо заглави со затвор, Шилегов ќе мора да части 2 милиони ваучери во таа чест. 100 денари такси ваучер ќе ги намали пијаните шофери, исто како што акцизата за нафтата го намали загадувањето. Вакви се дел од коментарите по социјалните мрежи, откако таткото на град Скопје ја најави мерката бесплатни такси ваучери за пијаните, а која има за цел подигање на свеста кај граѓаните за поголема безбедност во сообраќајот. Затоа, ако планирате да пиете алкохол, резервирајте си бесплатни такси ваучери.